почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Во Македонија владее криминалот, а МВР е целосно блокирано заради партизацијата и непрофесионалното раководење од страна на министерот Оливер Спасовски. Наместо почитување на системот на кариера и стимулирање на професионалците во министерството, полицијата се партизира и парализира целосно со кадри блиски до Оливер Спасовски. Партискиот октопод на Спасовски во МВР од неодамна доби уште еден крак. Тоа е функционерот на Социјалдемократскиот сојуз од Бутел, Ѓорѓи Котески, добро познат на јавноста како поранешен директор на истражниот затвор Скопје во Шуто Оризари. Ѓорѓи Котески е вработен во МВР на позиција виш полициски советник за меѓународна соработка. Ѓорѓи Котески со решение на Спасовски станува ни помалку ни повеќе трет човек во хиерархијата на Бирото за јавна безбедност. Ѓорѓи Котески нема ниту еден ден работно искуство во полицијата, но затоа ќе има под него илјадници полициски службеници кои кариерата ја граделе макотрпно, секојдневно ризикувајќи ги сопствените животи. Ова не е само уште едно обично партиско вработување. Ова е целосно поигрување со системот и негово подривање. Ѓорѓи Котески ќе има преку 1000 бодови и ќе зема плата од околу 45.000 денари, а човекот е приправник во МВР. Затоа отворено прашуваме, кои се квалификациите заради кои Котески е примен на оваа функција? Дали е тоа неговата кариера во една фурна во Скопје? Дали е тоа неговиот придонес како председател на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз во Бутел, или пак Спасовски и Заев го наградуваат затоа што во време на неговиот мандат најбрутално беа нападнати и претепани Спиро Ристевски и Милија Накиевски. Човекот имаше катастрофални резултати како директор на затворот во Шуто Оризари. И поради истите катастрофални резултати, како што знае целата македонска јавност, истиот беше принуден да си даде оставка. Но очигледно тоа не е проблем за Оливер Спасовски, за да му ја довери третата по ранг функција во хиерархијата на Бирото за јавна безбедност. Господине Спасовски, престанете да го уништувате МВР доека не е предоцна.